Гледам дека во овој момент сѐ се одвива во најдобар ред. Минатогодишното искуство покажа дека полагањето во големи простори, како што се амфитеатрите на универзитетите, дава подобро резултати, односно се намалија оние несакани дејствија кои одреден број на ученици се обидоа да ги искористат. На сите им пожелувам успешно да ја положат матурата и да ја добијат заслужената оценка. Начинот на кој што се организира матурата во големите простории, каде што има поголема група на ученици, не како што беше во минатото 15 во училница, сега гледате во амфитеатрите има многу повеќе од 15, има поголема група на тестатори кои што се одредени за секоја петнаеска по еден, набљудувачи и одложувањето на телефоните на местата кои што се определени за истите вродува со плод, така што ние правиме сѐ за да биде тестирањето онака како што треба, сите ученици да имаат еднакви можности и фер полагање, за на крај да го добијат тоа што навистина и го заслужуваат, бидејќи тоа што го заслужуваат е само нивно и никој не може да им го одземе.